Нова противпожарна опрема добија пожарникарите од Свети Николе како резултат на меѓуопштинска соработка меѓу Свети Николе и Лозово. Во меѓуопштинска соработка со Општина Лозово, која што ја обслужува нашата противтериторијална единица, и заедно со УНДП ние донирана голема опрема во смисла на најмодерна облика на пожарникарите, на партњачи, разни средства кои што се потребни за потребите на противпожарната станица за на терен, не само за пожари, поплави и така натаму и така натаму. Значи огромна благодарност и до вработените на УНДП, и на вработените во Община Свети Николе и на Община Лозо. Пак ќе кажам, сега може да слободно да кажеме дека Свети Николе има една од најмодерните и најдобро опремените противпожарни единици на територијата на Републиката. Во рамки на проектот беше изработена и веб страна за противпожарната единица, а општините се приклучија кон веб и мобилната апликација за пријавување проблеми во заедницата, пријави 24. Вкупната вредност на проектот изнесува 1 милион 540 000 денари, од кои општините кофинансираа 265 782 денари.